Као сте секој, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска, конечно, ќе снимаме ново видео со OG Огнен, значи, еве го, не сте го виделе одамна кај мојот канал, ама еве го, нешто се гупира, нема везе. Ама денеска ќе снимаме, што ќе снимаме, кажи ти? Челенџи. Челенџи, значи, Прв до 100 поена. Да, значи, еве, имаме тука челенџи и кој прв ќе стигне до 100 поена, што ќе добие? Мислам дека ќе нема награда, ама тука имаме неколку челенџи, значи многу луди челенџи и кој прв ќе добие 100 поена ќе победи. Мислам дека тоа е добра идеја и мислам дека можеме ние да полека да почнеме. Ама што треба да остават они? Subscribe и лајк одма! Да, лајк и subscribe и да го уклучите го звончето и мислам дека тоа е тоа и мислам дека ние можеме полека да почнеме, затоа ај дојди ти, Огњањовски, и идеме да почнеме. Идеме прво да правиме лискавање ножички, тој што ќе победи, мислам, тој што ќе победи нема да влече ливче, а тој првиот што ќе победи ќе влече, мислам, тој што ќе изгуби ќе влече ливче, затоа идеме. Лис. Океј, три пати? Еден, два, три, одма. Ајде, еден, два, три. Еден, два, три. Ја прв влечам. Идеме. Ајде со Господ напред, значи има тука 10 и идеме. Ова. Идеме, значи, ова ливче, да видиме што пишува внатре. Идеме да го отворам, да видиме. И вика, направи колук напред за 40 бода. Значи, идеме прво да направиме колук напред, треба да ја свртам камерата тука кај кревет, зашто тука кај ламинатот не треба, чекај, ја ќе ја свртам и идеме ние да направиме колук напред. Еве сме кај мојот кревет и идеме јас да правам колук напред. Уште само ја се искршам тука. Идеме, три, два, еден. Се утепав. Чекај, не се лажи, ова се утепав. На криво го правам, чекај малце. Идеме втор пат. Уф. Е, го направив. Јес! Значи, јас имам 40 бода, а OG Огнен има нула, затоа идеме сега со вториот челендж, што ќе биде OG Огнен. Идеме сега OG Огнен да влече, идеме меше, меше, меше. Идеме што пишува. Може да направиме или? Можеш да го направиш, мислам, ако не можеш, нема да добиеш поени. И пишува, направи 20 чушневи за 20 поена. Затоа идеме, он да направи 20 чушневи, само малце да намалиме камерата. Идеме. Еден, два, три. Не се гледа, чекај. Се гледа, се гледа. Ајде. Пет, шест. И 20. 20 чушневи, браво, OG Огнен. Ете, значи, OG Огнен сега има 20 поени, јас имам 40, затоа идеме сега ја да влечам, бидејќи јас сум на ред. Идеме, само да те молам некој лесен челендж. Оцет. Нема оцет. Не, Боже, оцет. Да, има и оцет тука да пиеме, затоа многу, многу челенџи. Не, не кажувај другите работи. Да, да, нема да кажеме други работи. Океј. Направи 10 стомачни за 30 бода, идеме направиме 10 стомачни. Идеме направиме 10 стомачни, значи, идеме. Чекај, ти треба да ми ги држиш нозете, дојди тука да ми ги држиш. Еден, два, Ти не можеш ни три да три, 10. Се шалам. Значи, ето, направив, не беа баш правилни, бидејќи тука ја удрив главата, затоа направив уште еден преска. Али јас имам за тоа 70 бода, а OG Огнен има 20, сега идеме он да влече ливче. Ајде, еве го OG извлече ливче. Идеме да видиме кој ќе се падне на него. Стави пет штипки на себе, 20 бода. Значи има OG Огнен да направи пет штипки да стави кај себе и идеме да донесеме пет штипки, зашто тоа не донесов, тоа заборив. Океј, сега OG Огнен ќе ги стави пет штипки, иначе ќе ги правиме сите челенџи сега, значи одлучив сите да ги правиме, бидејќи уште малце сум ја, значи уште 30 бода ми треба до 100 и затоа ќе ги правиме сите, идеме он. Едно, океј. Идеме, ајде. Женско. Ти не знаеш да ги ставиш. Две. Три. Кај стави? Баку, четири. И пет. Океј, сега малце, малце, чекај, чекај, уште не ги вади, треба малце да идеш, значи тука вака ќе седиш, јас сега ќе влечам и кога ќе го завршам тој челендж, ти ќе ги спуштиш штипките и ќе влечеш уште едно. Идеме, оп, оп, оп. А, кој знае кај да го земам, нека си стои он така. Добро, нема везе. Ова ќе го земам. И идеме да правиме. Те молам само добар челендж. Океј, и... А, зошто не може? Еве го. Направи пленк на 30 секунди за 30 поена, затоа идеме правиме и тоа таман води за вакво, за, лечи го, како се вика, за 100 поена, затоа идеме да свртам камерата и да направам уште вакво 30 секунди пленка, вака само тука јас ја вртам камерата за себе. А вака ја ниту еден челендж не направив како OG што направи, али добро. Ајде. Сега треба тајмер да уклучам, затоа идеме тајмер да уклучиме на OG Огнен телефон, затоа идеме. Идеме сега, кажи OG Огнен кога? Три, четири. Ајде. Изгледа, само, добро. Нека, кога ќе биде 30, викај. Добро. Иде. Колку е сега? 10. Добро, 10 секунди. Ама зошто така правиш? Дај јас да се гледам. Значи, ова не е фер. OG Огнен не знам да снима. Нема везе. Ај, доста. О, доста. Значи, ете, сега имам 100 точно поена, ама ќе играме сите челенџи да ги завршиме, затоа идеме сега по тешките челенџи, зашто овие лесните ги завршивме, еве го OG Огнен сега си ги трга щипките. Немаш ништо. Али добро. Гледа колку ми бе. Малку ти е. Добро, ајде идеме сега он да влече. Идеме сега OG Огнен да влече и еве го. Гледа што ми остана, леле, не можам. Е, значи, уште три остана челенџ, толку брзо ги завршивме. Изеди коцка мраз за 25 поена, затоа идеме, тоа, така лесно некако, идеме да донесеме коцка мраз, бидејќи тоа фрижидер. Најтешките ни остана. Најтешките, буквално три најтешки вакво челенџ ни остана, затоа Ова не е тешко. О, да, тоа едното не е тешко, ќе видите во која понатаму видеото. Сега идем да донесам коцка мраз да пикне уста и Колку поена донесе? Не, 25 поена, не, мислам, ќе биде 65 поена кога ќе го направиш овој челендж, затоа имам 100, он има 65 и видиме до крај на челенџот кој ќе има највише. Што правиш, бе? Ништо. А, ги влечеше? Не, не, не. Само ми кажува дека има уште четири, бе. Уште четири? Е, па уште едно тогаш. Не, има уште четири челенџи, затоа, еве, коцка мраз, мислам, коцки мраз извадив од фрижидер. Идеме една да искршиме, искрши ти, мислам дека знаеш како треба. Еве. Еве коцка мраз за OG Огнен. Еве, стај уста, ајде. И колку време? Додека не ми се стопи. Нека не ти се стопи. Ете, значи он си држи, мислам, него му се падна лесен челендж. Идеме на мене да ми се падне некој лесен челендж, мислам, остана скоро па тешки сите. Мислам, има четири, мислам дека еден е лесен или два, затоа идеме, овој мал ми изгледа многу опасен, значи овој мал. Идеме овој да го одбереме. Само се молам да ми се падне некој добар челендж, не тоа. Челенџите. Не ги правев. А? Која сум правел? Ајде, бе. Изеди лажичка сол за 30 бода. Океј, тоа е добро. Искрено, идеме сега да изедам една лажичка сол и да му донесам прво сол. Избрав ја. О. Да. Ти си избра за после? Добро. Значи, не го отварај уште, прво идам јас да, вакво, да земам лажичка сол. Лем. Еве. О, хо, хо, хо. Леле, не! О, добро, малце ми се. Готово. Океј, доста е. Идеме, ој, малце падна. Идеме. Три, два. Оу! А? Бегај таму! Ти, тебе што ти падна таму? Еве со. Ајде, идеме тебе што ќе ти се падне. Ајде, што ќе ти се падне тебе? Ајде, видиме. Океј, испи живо јајце за макс 50 поени. Значи, 50 поени да испие едно живо јајце, еве тука го имаме буквално припремено тоа јајце, малце е зеленко, бидејќи е од кокошка директно. Идеме да испие OG Огнен едно јајце, идеме. Океј, не знам како се отвара ова. Што остана? Едното е добро. Чекај, чекај, таму ќе отворам, бидејќи тука не може. Леле, дај Боже ова да ти се падне. Дај Боже тоа да ти се падне. Ај, ова е најтешок челендж. Не жутката, нич не убаво жутка. И жутка ќе пиеш. Ај, малце, не цело. И жутка ќе пие, и жутка ќе пие. Е, ако повеќе го направиш, значи... Дај спреми нешто, ќе повратам. Ќе голтнеш, вака нема да взимаш. Чекај. Ставивме тука овде најсе испрљам нешто. Малце, малце. Малце, мислам, малце да видиме колку поена ги. Ајде. Пи. А мораш да пиеш. Ајде, ако сакаш поени, ако не, не мораш. Еве го. Дај му, нич убаво. Не, убаво. Значи, не испив скоро ич. Да го направам јас за тебе, сакаш? Чекај, малку ќе пробам. Ти тука негде вакво? И тука негде, ајде, не знам, мислам дека тука негде. Да, тука еве јајцето кај се, еве, кај што се. Да, еве, значи ја тука ќе идам. Убаво е, бе. Кој убаво е повратно? Телефонот. Е, ја цело белко го изгубив, али нема везе. Нема поени сега, значи, он има 65, ја колку имам таму у едитот, ќе видиме колку имам ја. Али, еве, буквално само жучката остана. Колку беше солот? И солот беше 25, не. Епа. 35. Епа, 35 плюс 50 плюс 100. Не знам, не знам колку, не знам, значи, у едитот све ќе се види колку поена. Сега идам, сега идам. Значи, или ова, дечки, или ова, или ова, или ова. Не знам, не сум пробал. Ајде ме. Ајде. Ајде, чекај, и ќе влечеш и ти, и влечем ја. Ајде, ти бирај. Ја. Не, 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 не. Ајде, другото. Добро, се надеваме дека ќе биде добар челендж. Идеме. Не, не, ако тоа ќе се убијам. Ајде. Излезе лимон челендж, а ти испи оцет. Значи, он ќе пие оцет за 30 бода, а ја за 15. Ајде, ајде. Не. Требаше тоа. Значи, он ќе пие оцет. Ја, идеме прво лимончето, ја да си го изедам. Нема да пием. Значи, еве го лимончето, значи, мало лимонче, бидејќи ќе буквално 15 бода. Идеме. А, еве ова спремен тука. Така, овака. Но беге, бе. Чекај да го мирисам. Ако не мириси убаво, ја не. Еде. Идеме сега он да си пие оцет за 30 бода, требаше повеќе бода да биде оцетот. Оу, ова мириса неверојатно. Идеме за последниот и мислам дека најтежок челендж. Најтежок челендж. Идеме. Сипи, не, не толку. Ти спреми ми вода само, ба. Еде. Е, чекај, чекај да спремам вода, чекај, Нати. Стои тука да спремам вода и значи, мораш да го испиеш, еве тука имаш да пљукаш. Идеме. Идеме. Пи, значи, еве ти вода. Одма да ми. Чекај. Сега ти водата ќе испиеш наместо оцетот. Идеме, идеме, три. Ајде бе, ти капе све. Идеме, три, два, еден. Мораш! Не, одма ќе повратам. А, вака да држам, сакаш? Ајде. Ајде. Ој, што пи. Смрди, не може. Ој, чекај, ајде, ајде, тука држи. Ајде. Ајде, бе, како ќе правиш? Абе, одма ќе пукам. Одма ќе пукам, не може. Одма ќе пукаш. Нема да го пијам. Чекај. Ајде. Чекај, чекај. Ај, вода е тоа, водичка е, да. Ајде. Водичка е, убаво, да. Крстена вода. Абе, љути бе ова. Љути. Чекај, ти овде направи вака. Да пробам и ја. Шо, бе? Уф. Уф, шо, бе? Ја пипнав малце. Ќе биде ти убаво. О, чекај, ти тука лизна, добро. Е, ја све јадам, дечки, ја само грешам што не јадам, ја ваква све јадам. Најубавата храна. Нема везе. Значи, ете ги направивме сите челенџи, значи, испадна многу лесни челенџи, мислам дека ја победив, ќе видиме у едитот кој победил, значи, или Христи, или OG Огнен. Али мислам дека тоа видео, се надевам дека уживавте и ние се гледаме во следното видео. А до тогаш. Чао! Секој ден TikTok ви снимам, многу лајкови и фоловерси имам. Мене тука цело село ме знае, а кариерата само ми трае.